Повисоки плати за граѓаните, поголеми инвестиции и нови работни места, поголем и стабилен пазар за домашните фирми, економски развој и подобар живот на сите наши граѓани и за сите наши деца, сигурност и безбедност на граѓаните и заштита на државните граници, правна држава, добро управување и поголема граѓанска контрола врз власта, држава во која владеат редот и законот и европските правила, се само дел од предностите кои ги нуди влезот во Европската Унија и НАТО, кои денеска на платото пред Градскиот сад ги презентираше коалицијата Заедно за Европска Македонија. Со нашата соседна Бугарија, значи, со просечна плата била во 2007 година од 525 лева, во 2018 тоа е двојно зголемен, значи 1045 лева, односно ако претвориме во евра, 550 евра, а со тоа, значи, тоа го следи намалување на невработеноста повеќе од тројно, од 17,2% во 2007 на 5,3% колку што е денес. Во Хрватска ќе дадеме пример за колкаво е вработувањето кај младите. Значи, пред влезот во Европската Унија, ангажирањето на младите било 26,4%, значи во 2013, тоа е зголемено на 43,1% во 2017 година. Сите знаеме дека договорот со Грција го постигнавме со тешки преговори, до кои дојдовме до прифатливо решение за двете страни. Свесни сме за влогот и знаеме дека ова е најдобро решение за граѓаните на Македонија. Ова е реален влог во нашата иднина за нас и за нашите деца, беше истакнато на денешната презентација на коалицијата Заедно за Европска Македонија.